Рехабилитацијата на регионалниот пат на во село Штип, транзитна делница кон Радовишево Тек. Инвестицијата е вредна 11 милиони денари, а средствата се од јавното предпријатие за државни патишта. На лице место, увид во градежните активности, веќе врашеа министер за транспорт и врски Благоја Бачварски и директорот на Македонија пат Костадин Ациски.